Традиционално секое лето лекарите се најактивни со препораките за заштита од сонцето и топлото време. Ова лето донесе особено високи температури кои човечкиот организам тешко може да ги поднесе, па за заштита се препорачува следново. Да носиме обавезно заштитни капи, шешири, марами за главата, наочари за сонце и исто така да бидеме рехидрирани, да пиеме доволно течности или ако веќе излегуваме со нас да си носиме. Секако останува и препораката за намалено движење во попладневните часови. Препорачува, ако не се мора, да не се излегува, да се седи на сенка, дома, во простории кои што ги ладиме, од 12 до 4 или 5 часот да по можност да не излегуваме. За неделава метеоролозите предвидуваат многу високи температури кои со себе носат многу проблеми по здравјето, особено на хронично болните. Затоа и наш совет е заштитата да биде на прво место.